Враната и бокалот. Во една шумичка си живееше еднаш една врана, црна како јаглен. Под жешкото сонце и без капка вода во своето грло, кутрата врана беше бескрајно жедна. За жал, немаше паднато капка дожд со денови, па сите бунари беа пресушени. „Ако продолжи вака, нема да го дочекам утре“, си помисли враната. Одеднаш таа здогледа рачка од бокал за вода скриен меѓу грмушките, па почна да скока горе-долу од среќа. „Гра, гра, гра! Бокал за вода!“ гракаше ентузијастички и веднаш го нурна својот клун во него. Меѓутоа, во бокалот имаше останато само толку малку вода што таа не можеше да ја досегне со својот кус клун. Колкаво разочарување! „Ама какво откажување!“ си помисли птицата. Зеде едно камче во својот клун и потоа го испушти во бокалот. Потоа го стори истото и со уште едно камче, па со уште едно и уште едно. Со секое следно камче нивото на водата се зголемуваше и наскоро враната можеше да се напие убава голтка. „Ура, спасена сум!“ се радуваше досетливата врана. Кликнете лајк и сабскрајб за да чуете повеќе приказни, а во коментарот напишете што пробуваше враната да направи или која приказна сакате да ја чуете следна.